Деломната забрана за движење по шумите и шумското земјиште ги загрижи собирачите на шумски плодови, особено печурки, кои како резултат на врнежливото време се појавуваат сѐ повеќе. Печуркарите стравуваат дека ќе останат без планираната заработка, која кај поединци значи приход за цела година, бидејќи најупорните знаат да заработат и до 3000 евра по сезона. Инаку, од денеска започна да важи делумната забрана за движење во шумите и шумско земјиште, која важи од 6 до 20 часот. Забраната се воведува поради зголемената опасност од појавата на шумски пожари на отворен простор и ќе трае сѐ до проценката дека е намален ризикот од појавата шумски пожари, односно до нејзиното отповикување. Од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство посочуваат дека оваа делумна забрана за движење во шуми и шумски земјишта не важи за Министерството за внатрешни работи, Шумската полиција, Центарот за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување, Државниот инспекторат за шумарство и ловство, Јавното претпријатие Национални шуми, субјектите кои што вршат шумско-стопански активности, сеча, дотур и транспорт на дрво и дрвни сортименти, стручните служби на концесионерите на дивечот во ловиштата и лица кои што имаат писмено одобрение за движење во шумите. За непочитување на оваа забрана, физичките лица ќе добијат казна од 1500 до 2000 евра во денарска противредност.